Силна експлозија рано утринава ги разбуди Виничани. Две последователни детонации ги преплашија жителите на централното градско подрачје. Експлозијата се случила во една од најпознатите сендвичарници во градот, а штети има уште на четири други објекти во радиус од стотина метри. Покрај бараката од сендвичарата, штетата е огромна и во соседните куќи: скршени стакла, испукани ѕидови, распарчени врати. Голема среќа во несреќа е што нема жртви ниту повредени, но материјалната штета е голема. Од полицијата го потврдуваат случајот, но денес останаа воздржани за секаков вид на коментар, сѐ додека експерти од Скопје не го завршат увидот. Првична претпоставка е дека експлодирале плински боци, но очевидци за Телевизија Стар велат дека немало оштетување на ниту една од плинските боци кои биле во сендвичарницата. Ова ја отвара дилемата како настанале експлозиите и дали е во прашање случајност, несреќа или намера. Сѐ ова се дилеми за кои веќе на големо се шпекулира во виничката јавност. Одговорот треба да го даде крајот на полициската истрага. Инаку, поради увидот, дел од булеварот во Виница беше блокиран до доцните попладневни часови.